Вонредни вести на македонската телевизија. Рано изутрината во сообраќај на несреќа на автопатот Загреб-Ликовац кај Нова Градишка во Хрватска загина познатиот македонски пејач Тоше Проески. Според неофицијалните информации на хрватските медиуми, несреќата се случила во 6 часот и 30 минути на 2 километра од Клучката кај Нова Градишка. За деталите од извештајот на новинарот на хрватската телевизија од дописниот центар во Славонски Брод Вјекослав Худолин. Несреќа се догодила јутрос околу 6 сати и 20 минути. Несреќата се случила утрово околу 6 часот и 25 минути на автопатот Загреб-Липовац кај Нова Градишка. Според неслужбените податоци на полицијата, настрадал македонскиот пејач Тоше Проески. Смртно е страдал македонски певач Тоше Проески. Према тим неслужбеним подацима, според овие неофицијални податоци, несреќата најверојатно се случила поради непочитување на сообраќајните прописи, кога возилото марка Туарек удрило во камионска приколка, а потоа и во заштитна ограда, каде што од силината на ударот било деформирано. За жал, младиот пејач кој седел на совозачкото место загинал на самото место, а неговата менаџерка и 32 годишниот возач се згрижени во општата болница во Нова Градишка. Збринути су у Новоградишкој општој болници. Становници Хрватска. Граѓаните на овој дел на Хрватска со неверување и со тага ја примија веста, зашто Тоше Проески е многу популарен во Хрватска, особено меѓу младите. Хрватској, посебно меѓу младима. Екипи на Министерството за внатрешни работи на Хрватска се уште вршат увид на местото на несреќата. Еве што изјави за македонската телевизија портпаролот на Хрватското Министерство за внатрешни работи Катановиќ. У 6:25 сати на 170. Утрово во 6 часот и 25 минути на автопатот Загреб-Липовац кај Нова Градишка се случи сообраќајна несреќа. 32 годишниот државјанин на Република Македонија управувал со автомобил Туарек со македонски регистарски таблици. Во истото возило се наоѓале 26 годишен државјанин и 49 годишна државјанка на Република Македонија. Поради непочитување на сообраќајните правила, најверојатно дошло до удар на возилото марка Туарек во задниот лев агол на товарната приколка на камион со италијански регистарски таблици. Во сообраќајната несреќа смртно настрадал 26 годишниот сопатник, а другите две лица се превезени во болницата во Нова Градишка. Еве што изјави за сообраќајната несреќа во која што загина Тоше Проевски, амбасадорот на Република Македонија во Хрватска Стојан Руменовски. Дали и официјално можете да ни потврдите? Да, настрадан е, значи, нажалост, погинате, имаме потврда од МВР, меѓутоа, еве, сите информации ќе одат преку Министерството од портпаролот. Веста за трагичната несреќа во која загина Тоше Проевски болно одекна и во неговиот роден град Крушево. Крушевчани се шокирани од веста за трагичната смрт на поп-звездата Тоше Проески. Особено семејството, роднините и големиот број пријатели кои просто не веруваат дека Тоше загинал. Тага меѓу учениците, најмладите крушевчани кои беа обожаватели на сите негови песни. Оние повозрасните тажни што изгубивме човек со големо срце, по кого европјаните не препознаваа како Република Македонија. Крушево денеска тагува по Тоше Проески, човекот кој во секоја прилика гордо го истакнуваше името на градот на Илинден. Премиерот Никола Груевски ги задолжи Министерството за надворешни работи, министерот и државниот протокол да се погрижат за посмртните останки на Тоше Проевски од Хрватска. Премиерот изрази сочувство до семејството, а во 12 часот владата ќе има седница на која ќе се прогласи утрешниот ден за ден на жалост по повод трагичната смрт на легендата Тоше Проевски.